Проблемот со вработување стручен кадар во детските градинки држи статус кво. Нема лиценцирани негователи и воспитувачи, а нема ниту оглас за полагање на испит за лиценца. Дополнителниот министер за труд и социјална политика Ѓоко Велковски денеска од Штип вели дека побарале законски измени, но точката се уште не е ставена на дневен ред. Токму и затоа проблемот стои нерешен. Градинките се без соодветен вработен кадар, а дечињата се на листа на чекање да бидат примени во детските градинки. Веднаш, после зборам на тоа што имавме посета во Штип, иницировавме заедно со пратениците на ВМРО-ДПМНЕ во парламентот, доставивме законски измени на законот за заштита на децата, каде што предвидовме во законот за лиценцирање да се дозволи и хартиено полагање на зборам токму на овој испит за добивање на лиценци, за да можеме бројката која што беше над 1000 и се уште бидејќи нели процесот застанат, која што е над 1000 да влеземе во процес на лиценцирање. Меѓутоа мора денеска со жалење да истакнам дека собранието кој што има уште неколку само дена нели работа до конечно распуштање, точката нените редови се направени, а точката за измена на законот за заштита на децата не е ставена на дневен ред. Велковски упати уште еден повик точката да се стави на дневен ред и да се изгласа, со цел во детските градинки да може да се вработи кадар, а со тоа да бидат згрижени повеќе дечиња. Наместо да се грижиме за 5000 дечиња кои што не се во детските градинки, да се грижиме да имаме негователи, воспитувачи и друг стручен кадар кој што ќе дојде веднаш после избори во постапка за да можеме да ги нели ставиме во процесот за вработување. Ние денеска на грбот на децата тераме политика, некој тера политика за да децата нема заштита, детска заштита за жал во градинките. Е тоа е. Тоа е ситуацијата денеска со лиценците, за жал е повик напред неколку пати до собранието и до пратениците. Еве денеска нека се одважат, уште 4-5 дена имаат работа, нека стате на точка, 5 минути ми работа да изгласат. Во двете детски градинки во Штип недостасуваат околу 60 негователи и воспитувачи. Тие места стојат празни бидејќи нема кој да се вработи, оти нема лиценцирани негователи и воспитувачи.